Државата ги принудува младите лекари кои само што завршиле стручен испит да си ја бараат среќата во странство, затоа што надлежните не го почитуваат законот за платена пракса. Лекарите се жалат дека околу 40-тина од нивните колеги биле избрани да стажираат во брзата помош, но без посебно објаснување зошто токму изборот паднал на нив. Додека пак околу 150 се оставени на улица и покрај постојаниот недостаток на кадар во македонското здравство. Секојдневно го слушаме парадоксот на нашиот систем, каде е очигледен недостатокот на млади лекари, а во исто време ние сме оставени во чекалната на институциите, чекајќи вработување или платена пракса која ни следува со закон. Оттаму велат дека веќе се сретнале со министерот за здравство, на кој му ги предочиле проблемите со кои се соочуваат, но освен утешителни зборови и тапкање по рамо, не добиле конкретно предлог решение. Едноставно ги препратиле на друг шалтер, во Министерството за финансии. Веќе трет месец чекаме да не викнат на платена пракса. Платената пракса е задолжителна и е закон донесен од Министерството за здравство. Таа е во траење од 6 месеци и ни е услов за понатамошно наше усовршување, односно запишување на специјализација. Тие испрателе барање до финансии да се одобрат средства. Но оттаму до овие вести, на прашањето на Алфа ТВ за колку нови лекари одвоиле пари, не дадоа појаснување. Министерството за здравство веднаш има постапено во однос на законските обврски што ги има во делот за 6-месечна платена пракса на младите лекари кои ќе бидат ангажирани во вакциналните пунктови и во итната медицинска помош. Додека пак од здравство велат, тие си ја завршиле својата работа. Очигледно од здравство не гледаат на ова како проблем, па сега останува новите доктори да чекаат, да се борат со бирократските лавиринти или едноставно да се заминат од Македонија.